Денеска бевме со европратеникот Кукан и со госпоѓата Петир, исто така европратеник и голем пријател на Македонија, на македонскиот народ и на граѓаните во Република Македонија. Разговаравме за актуелната политичка ситуација во Република Македонија, за политичкиот прогон, за лошата економска ситуација. Разговаравме за отсуството на реформи, трговијата со правото и правдината, притисокот кој што го прави владата на СДСМ во Република Македонија, така што практично разговаравме за сите оние негативни случувања кои што сега македонската јавност е сведок пред претседателските избори и побаравме, се разбира, нашите соговорници да интервенираат кај македонските властодржци. Се разбира, исто така ја истакнавме потребата да Македонија добие конечно датум за отпочнување на преговори со Европската Унија, бидејќи тоа практично ќе претставува бенефит за сите граѓани во Република Македонија. Исто така денеска придружуван бев со потпретседателот на партијата, господин Николовски, со меѓународниот секретар Муцунски и, се разбира, со кандидатот и иден претседател на Република Македонија, професорката Гордана Силјановска Давкова. Денеска продолжуваме на политичкото собрание на Европската народна партија, имаме неколку точки на дневен ред. Утре сме повторно тука во Брисел, продолжуваме со состаноците. Меѓу нив би ги издвоил состаноците со господинот Вебер, кој што претпоставуваме дека после победата на претседателските, на парламентарните избори од страна на Европската народна партија ќе биде иден претседател на Европската комисија. Потоа тука и претседателот на Европската народна партија, господинот Дол, со кого ќе имаме утре средба. Исто така ќе разговараме за актуелните политички случувања во Република Македонија, но и во регионот. Господинот Мекалистер, кој што е претседавач на Комисијата за надворешни работи при Европскиот парламент и потпретседател на Европската народна партија, ќе имаме средби и со останатите чинители, се разбира, претставници на нашите сестрински партии овдека во Брисел, така што остануваме посветени и фокусирани на процесите кои што ќе следат во Република Македонија. Професорке, вие сте кандидат за претседател на ВМРО-ДПМНЕ на Македонија. Што имате вие да вие се? Па, една интересна политичка атмосфера, откако го добија мојата биографија, се разбира, сега следи запознавањето со мене. Имавме средби со пратеници, ќе имаме средби со премиери, ќе имаме средби со претседателот на ИПП, со претседателот на Комитетот за надворешни односи на ИПП. Интересно, инспиративно, мислам дека е ова вистински момент за запознавање.